Повеќе работа со намален капацитет на суди и решавање на сите заостанати предмети. Вака од Штипскиот основен суд ја сумираа работата за изминатата 2017 година. Во споредба со 2016, бројот на пристигнати предмети бил поголем. Лани во Штипскиот суд дошле околу 550 случаи од кривичното право, додека алармантно зголемување имало кај споровите од работни односи. За истакнување е дека во оделот за работни спорови од граѓанскиот одел имаме зголемување на приливот на предмети, бидејќи станува збор за работни спорови кои оформени против тужените Министерството за внатрешни работи, односно полиција, каде што во изминатите неколку години, а посебно 2017 година, имаше пристигнато поголем прилив на такви предмети од целото подрачје на Република Македонија. Но освен на ново пристигнатите, се работело и на предмети од предходната година. Во 2017 година, Основен суд во Штип го реши за остатокот на нерешени предмети, по однос на 2016 година, се зема 2016 година како параметар. Поради се ова, работата на судот за минатата година се оценува како успешна и покрај капацитетот на судии. Споредбено со 2016 година, Основен суд работеше со помалку број на судии и тоа е констатирано во годишниот извештај, бидејќи судот работел со 20 помалку судии во однос на 2016 година. Станува збор за судии кои што заминале во пензија во 2016 година. Инаку работата на судиите наместо на една сега се оценува на две години. Наредна оцена за Штипските ќе има во 2019 година.